Зоран Заев и СДСМ за тригодишниот мандат на власт на Република Македонија и граѓаните им донесоа само порази, измами, сиромаштија, криминал, хибриден режим и корупција. Целата јавност се сведок на лошото менаџирање на државата и институциите од страна на функционерите на СДСМ. Сведоци сме на рекетирање на бизнисмените, криминалните милионски тендери, склучени во 4 очи. Криминални иновации од 10 милиони евра преку фондот за иновации и испомпување на пари од буџетот за задоволување на бизнис интересите на фамилијата Заев и луѓе блиски до нив. Делење на марихуана лиценци на високи функционери на СДСМ и луѓе блиски до власта. Епидемија од непотизам, а вработување на неблиските и далечните роднини на фамилиите од страна на СДСМ во државната и јавната администрација, како и политичкото влијание врз судството и обвинителството. Хибриден режим, крахирана македонска економија, руинирано здравство, образование, па се до распродажба националните и државните интереси, промена на уставното име на Република Македонија, откажување на македонскиот јазик, идентитет и историја. Почитувани, СДСМ и Заев, наместо решавање на проблемите на граѓаните и исполнување на ветените проекти, им донесоа само лошо на државата и граѓаните. Штетните политики на Заев и СДСМ, нивната неспособност и неодговорност на 15 јули мора да бидат казнети, морат да бидат поразени. Граѓаните и Македонија никогаш нема да го заборават ова време, ова тригодишно време кое што владееше до сега. Затоа, најпрво ќе ги вклучиме сите ресурси и сите стручни релевантни лица и институции во интерес на здравјето на нашите граѓани во времево на пандемијата, за потоа да го поразиме и вториот вирус, а тоа е Заев и СДСМ. Народот ќе избере обнова на Македонија наместо измами, закани, криминал, корупција. Македонија не заборава и Македонија ќе победи.